Благодарам, почитуван председател на Собранието, почитувани колеги пратеници, почитуван заменик министр за финансии. Денес разговараме тоа што ни е наша работа, тоа се двата закони, тоа е во делот на акцизите и во делот на данокот на додадена вредност. И си изнаслушав и на комисија, вклучително и на сите мои претходни говорници, и мораме на некој начин да излеземе со правата вистина, тоа се бројки. Јас само ќе ве потсетам дека денеска разговараме за еден финансиски пакет од кој што изнесува 400 милиони евра. Тоа се непосредни трошоци кои што ќе се влеат во сите сектори, како во делот на стопанство, меѓутоа најголем дел на сите граѓани. Тоа се непосредни, меѓутоа посредни изнесуваат, како што спомена и министерот за финансии, поштованиот Бесими, дека се повеќе од 500 милиони евра или пола милиарда евра. И за тоа треба да кажеме сите дека за тоа не се задолжуваме. Конечно, по 20 пат повторуваме, буџетот е ликвиден, приходите се на едно задоволително ниво, пензијскиот фонд е во позитива и затоа има и покачени пензии, и повеќе пари за пензионерите кои што имаат помали пензии, и тоа, колку и да сакате вие да го кажете дека не е така, не ви успева. И затоа, бидејќи не кажувам сега работи што ги кажува владата, еве ова ви е извештај кој што го имате и вие, а тоа е Народна банка, бидејќи тоа некои мои претходни дискутанти го збореа. Народна банка на Македонија. И вака вели: во четвртиот квартал, последниот квартал, значи во 2021 година, сите финансиски средства, односно во делот на пензискиот фонд, се зголемени. Односно, најголемо учество 65,6 имат пензиските фондови, па осигурителните друштва, и тие се зголемени за 7,762 милиони денари. И затоа уште еднаш ви кажуваме, имаме можност, бидејќи работиме така како што треба, пензиите се зголемуваат и вклучително во овој пакет мерки кои што се 400 милиони, како што реков директно, 35.000 граѓани, односно пензионери, ќе добијат по 1000 денари месечно, плюс од оние средства финансиски кои што ги наведовме претходно, дека пензионерите ќе добиваат по 1000 денари, сите пензионери, а пензијата ќе се зголеми линеарно скоро на сите за 1000 денари од месец јуни. И продолжувам понатаму. Народна банка, не Диме Велковски, кажува дека буџетот е ликвиден, обврските се плаќаат, девизните резерви се зголемени и тоа е правата вистина. И како пратеници треба да кажеме кон граѓаните дека нема потреба од паника, колку и вие да сакате да кажувате дека оваа влада не знае да работи, дека ова парламентарно мнозинство поима нема што зборува, дека некој му ги пишува сите оние дебати, сите оние реплики, еве, ви кажувам дека не е така. И затоа, само ќе ве потсетам, пред месец дена, ама излеазте забораиле, бидејќи зборувате и за стопанство, пред месец дена донесовме закон за изменување на закон за царинска тарифа по скратена постапка, каде што на над 800 производи кои што се увезуваат за оние фирми кои што извезуваат, и тоа се пари кои што годишно овој буџет, оваа влада, сите граѓани изнесува 810 милиони денари или во превод 13 милиони евра. Сите ставки се намалуваат драстично, вклучително и гасот 2%. И сега ќе продолжаме и понатаму. Бидејќи зборувавте дали оваа влада, дали ова парламентарно мнозинство знаело да работи или не знаело да работи, денеска разговараме за укинување на данок на додадена вредност. Не 2, не 1, 0% ќе има за основните производи на храна, а тоа се лебод, брашно, масло за јадење, млеко, шекер, месо, јајца и ориз.
Со донесувањето на овој закон, овие производи од утре ќе имаат 0% ДДВ. Покрај тоа, за истите овие производи кои што ги зборам, а и за другите, се укинуваат царински давачки за увозот на основните прехранбени производи од сите земји во светот. Значи не само од Европа, туку од целиот свет. Ги намалуваме горивата, односно данокот на додадена вредност линеарно од 18 на 10%, комплементарно на пресметката каде што ви е наведено во законот, каде што дефиницијата ви е наведена 800 со 1200 долари по тон. Како што се зголемува цената на нафтата, така се намалува и акцизата и затоа на две нивоа се намалува цената на горивата, вклучително и на нафта и на бензин, меѓутоа линеарно се намалуваат цените на горивата и тоа според пресметките кои што се во моментот, тие изнесуваат, значи би требало за 11 денари да поевтини бензинот, а за 10 денари дизелот. Дополнително целосно се ослободува од плаќање на данок на додадена вредност увозот на газ, електрична и топлинска енергија. Сакам да ве потсетам во однос на топлинската енергија на почетокот на месец јануари, односно оваа година, кога БЕК, кој што ќе ве потсетам дека се приватизираше во време на ВМРО-ДПМН, бидејќи одговорноста изгледа за некои фирми малку чудна категорија, рекоа дека ние не можеме, вика, да постигнеме со овие цени. И владата излезе со од овој буџет 6 милиони евра одделува за граѓаните 55.000 семејства во градот Скопје да имаат топлинска енергија. И тоа го направија. И денеска има топлинска енергија. Колку и да сакате да зборувате, нема да ви успее во тоа. И продолжувам понатаму. 35.000 граѓани директен бенефит со оваа мерка ќе добијат ваучери по 3000 денари. Ја би сакал да бидат и по 2000 денари. Во моментот се толку. И бидејќи минимална плата ја зборувавте, меѓутоа пред да дојдам до неа, сакам да направам една анализа во однос на приходите и расходите. Овој е податок на приходи за јануари 2022 година. И замислите, тие се поголеми во време на светска и економска криза од 2021, ама се поголеми и од 2020 и се поголеми од 2019. Данокот на дадена вредност исто така е поголема. Данокот на добивка исто така е поголема во двете години што ви ги споменав. Социјалните придоноси и тие се поголеми. И затоа може да играме, буквално кажано, со повисоки пензии, повисоки плати и така натаму. И бидејќи на комисија зборувавте колку килограми бензин ќе се купува со просечна нето плата. Ве дајте кажете, бре луѓе, почитувани мои колеги, денеска во Република Северна Македонија, односно од месец март, бидејќи не се надавам не заборавите, знам дека и вие гласовте, дека 18.000 денари е минимална плата. Беше 9.000 денари пред 10 години. Сега 18.000 денари. И тоа е многу повеќе од Албанија, која што има 15.193, сакам да бидам прецизен, тоа е многу повеќе од Федерација Босна и Херцеговина, која што има 17.106, и тоа е повеќе и од Србија. Србија има 17.925. Бугарија е во Европска Унија и замислите, она има само 20.000 денари. Дај Боже ние да влеземе во Европска Унија, јас сигурен сум дека ќе биеме појаки од Бугарија. А Косово има 10.475 денари. И немојте да кажувате дека сме последни. Не, напротив. Бевме последни, сега не сме. И сега ќе завршам со резерви. И нафта, и нафтени деривати, сите оние, бидејќи под покровителство на Собранието е агенцијата која што ги спроведе овие активности, се сите полни, вклучително и со пченица и пченка. За тоа сакам да ве потсетам дека еве ќе направам паралела производство на пченица. Во 2017 година, почитувани мои колеги,
производство на пшеница е 195.000 тони, во 2021 253.000. 50.000 повеќе. Бране Назад години сите бројки се поголеми. Петрушевски. Реплика Бране Петрушевски.